Владиката Партени реши јавно да проговори за нападите кон него. Палчо, тоа беше непрестајно нападање, закани јавни, пишувани, потоа и на неговите подкасти постојано, и се заклучуваше дека он добива информации и од црквата. Жестоко реагиравте и јавно прашавте ке има ли одговорност од врвот на МПЦ. Зошто? Затоа што имаше јавна соработка со Палчо. Отец Кирил 15 години е дел од монашкото братство. 30-тина монаси значи едно поголемо семејство, да речам фамилија. А во секоја фамилија има и несогласувања. Дали меѓу монаштвото во Бигорски има единство? Видете, монаштвото е пред се живот во слобода. Репортажа од Бигорски и од Рајчица. Концептот на национална наспроти концептот на испреплетена историја. Од некои колеги таму од бугарската страна немаше спремност, немаше разбирање за парадигмата на испреплетените истории. Едноставно, оние изјави што можевме тогаш да ги слушаме дека заедничка историја значи нели ист народ од држави, сето тоа се небулози. Значи, странска земја со поддршка на нивната амбасада и директно учество на нивната агенција за вработување слободно врбуваат кадарни земјава. Си го поставивме прашањето, дали е тоа во ред?